Македонија има значителен напредок во однос на структурните реформи, развојот на индустријата во зелената транзиција, но се уште има пречки со кои државата треба да се справи за напредок на индустриските политики, се вели во извештајот на ЕБОР за 2024-2025 година. Од банката посочуваат дека Македонија направила импресивен чекори во пристапот до финанси. Она што го посочуваат како проблем е одливот на кадар во што планираат да вложат во иднина. Посочено е дека треба да се креираат политики за зголемување на конкурентноста и продуктивноста. Од ЕБОР ја намалија проекцијата за економски раст на 2,6% како последица на царините кои ги најави администрацијата на Доналд Трамп. Во Македонија не се очекува директно влијание, но причината за ревидирање е поради влијанието кое царините ќе го имаат во автомобилската индустрија. Many of the North Macedonian companies are producing parts. Ваквото влијание на еврозоната ќе се рефлектира и на големиот број македонски компании кои што произведуваат автомобилски делови. Таквото влијание ќе се случи доколку овие тарифи не бидат ревидирани или намалени во иднина. Стратегијата на ЕБОР за Македонија за периодот 2025-2030 година, која беше усвоена овој месец, има јасни приоритети за регионалната интеграција, одржливата инфраструктура и зајакнување на поконкурентна и инклузивна економија. Според извештајот од Европската банка за обнова и развој, Македонија добива висока оценка за интеграцијата, односно забележливо е високото ниво на странски директни инвестиции, но она што е проблем е ниската вклученост на домашните компании. Според гувернерката, ТИРС имаат значителна улога во отворањето на работни места и зголемување на продуктивноста, но потребно е повеќе да се вклучат македонските компании. Очигледно е дека овие компании, согласно проценките на Народна банка, имаат позитивни ефекти врз билансот на плаќања, генерирајќи нето девизен прилив од 17,8% од бруто домашниот производ во периодот од 2014 до 2023 година. Но придобивките може да бидат поголеми ако трансферот на знаење, технолошката дифузија и врските помеѓу странските инвеститори и локалните бизниси се зајакнат. Моментално се проценува дека фирми кои работат во зоните користат само околу 10% од нивните потреби и користат од македонските локални предпријатија. Инаку од ЕБОР имаат инвестирано над 2,9 милиарда евра во Македонија во 198 проекти. Тие открија дека го потпишале најголемиот заем за македонска компанија, а деталите ги најавија наскоро.